Cosa ci ho chiesto? Почитаваме вече, тоа беше овој несакан настан. Се надам дека после 5 јуни, ако ништо друго, барем да се отрасиме од овој човек, од нашата политика, бидејќи на вистина веќе ни е збоктисано од него. И сакам да го представам гостинот на вечерта, тоа е лидерот на Демократски сојуз, господинот Павле Трајанов. Многу ви благодарам за вашето учество. Добро вечер. Се надам дека ќе имаме интересен разговор вечерва и ќе го задржиме вниманието на гледачите на вашата телевизија. Оние 5 минути што ги имавме пред почетокот навистина навестуваат убаво интервју. Имате вие многу ексклузивни информации бидејќи сте долги години во нашите служби за разузнавање, познавате многу информации, бевте и министер. Но на почетокот би сакал да го ако сакате да го искоментирате овој говор на Бранко од вчера, како тоа вие го оценувате овој момент, овој испад? Мислам дека такви испади господин Тренковски често му се случуваат и досега за тоа не бил на соодветен начин казнет. Мислам дека направи огромна грешка со тој настап, но за мене уште поголема грешка направи тие што му аплодира, дури тој се подиграваше со штабината. Оние што се смеја позади него? Па и тие и позади него и тие што го слуша, што аплодира. Сам дека тоа е едно крајно хоштаплерско однесување, неприфатливо за било кој што сака да се бави со јавна функција, да биде присутен во јавноста. Дефинитивно мислам дека на овој начин тој својата политичка кариера веќе ја запечатува. И јас би имал еден предлог сите што настапуваат вака јавно предходно да се направи алкотестирање. Само пијан човек може или не знам што да настапи така и со таков фрештинг да се користи. Значи крајно неприфатливо вулгарно однесување за човек што бил председател на држава, председател на влада. Мислам дека може се да се очекува, али такво однесување и таков говор со такво подсмевање, со понижување на луѓето, на категорија луѓе што останале без работа. Тој човек си ја кажал само судбината, а такви ги има илјадници, над 200.000 за времето на транзицијата, за времето на криминалната и неправедна транзиција, останаа без работа на улица, токму како резултат на проектите, на мерките што Бранко Црвенковски заедно со Шекеринска ги презема во тоа време, како партија која што беше тогаш на власт СДСМ и која што носеше условно кажано реформски закони со кои што државата плати скапа цена, уште по-скапа самите граѓани, вработените кои останаа и без пари, и без работа на улица, и сосема логично е дека да има лоши судбини. Само да надоврзам, колку се луѓе се самоубија поради аферата Татко, која беше продукт на СДСМ, на Бранко Црвенковски, на неговата влада, која не презема соодветни мерки да... Се го расчисти тоа. Прво да спречи да се формира една таква... Да превенира. Пирамидална штедилница и голем број лјадници граѓани остана без своите пари, без своите заштити. Ма ние забораваме дека... Дел од нив направија и самоубиство. А не беше една штедилница, тога беа 4 ланчано врзани, зарем не? Па таа беше... Лапци имаште повеќе. Тие функционира самостојно секоја само по себе, но таа беше... Сите пропаднаа, зарем не тогаш? Во исто време, лапци, алфа, мислам, ке имаше една... Тој систем на штедење, пирамидално штедење, каде што ќе внесеш 10.000 марки, ќе добиеш 30, се знаеше дека ќе пропадне. Нешто е матно. Тие што брза да дојдат брзо на тој начин до пари, требаше да размислат. Но за секој случај, Црвенковски е најмногу одговорен за тие случувања во тоа време. Се зборува, има гласини, тоа не, наистина не потврдено и тоа се само шпекулации дека може би алкохолот е причина за ваквите глупости, но знаеме дека многу големи политичари и под дејство на алкохол сепак се однесувале многу одговорно. Тука е Винстон Черчил.
Сите знаеме дека Черчил се дружил со чашката, но тој е еден од најголемите светски политичари. Може би едноставно интелектуалниот капацитет на човекот тера да вакви глупости. Не можете да поддржите човек државник под дејство на алкохол да настапу или да носи... Тоа е сепак спекулација, ние се сме сигурни. Видите, Елцин во една прилика, сега Саркози да, и некои така други, да. Како изгледат пијани луѓе, да. Преседатели на големи држави, како се несуват и какви се коментарите и критики за нив. Ја не знам дали кои од нашите политичари пијат во недозволени количини, но за секој случај треба да се и сите работи да бидат предмет на јавна критика. Алкохолот е еден од современите пороци, сега кој што навистина има, со него се случуваат голем број на граѓани. Не, господине Трајанов, за секој случај мислам дека на такво однесување, таков настап спрема луѓето што настрадале од транзицијата, кај што е главен партиципиент и одговорен за тие случувања, и сега на тој начин да ги третира, мислам дека тоа е многу вулгарно и неприфатливо, сурово. И за тоа ќе добие СДСМ заслужена казна. Нели е ова, уште малко ќе се задржиме на ова, па ќе преминеме на другите теми, нели е на некој начин ова срами за целата левица? Јас сум сигурен дека таму има многу паметни луѓе, многу школовани, многу паметни, многу интелектуалци. Зошто дозволуваат ваков, би рекол, деликвент политички да ги води? Долго време има такви размислувања, тези дека во СДСМ има многу кадри, може да се реформира, треба мислите се дека тоа е мит? Мислам дека тоа се погрешни тези. Доколку има навистина паметни луѓе кои што им лежи левата опција, социјалдемократската опција, зар тие ќе дозволат Бранко, значи транзицијски политичар, кој што има нанесено огромни штети на Република Македонија, кој што неколку веќе неговата партија губи неколку избори, тој да се врати. Ако има интелигентни, паметни, перспективни луѓе кои што се докажани во својата професија, зошто некој од нив не ја преземе функцијата, не прифати да ја води политичката партија. Таму едно време беше Бучковски и го елиминира. Точно. Дојдеше Керински ја елиминира исто така. Значи тој се врати. Кариерата на Заев е уништена исто така. Исто така, Заев. Тука се тие нејасни процеси како се одбива, да. Дали власта или однатре самите си ги елиминира, на крај да остане. Постои човек дека нема спасител и дека Бранко треба се врати. Постои таму човек што го респектирате во СДСМ, само некој што мислите дека има добра идеја? А сигурно во целина јар, не викам дека во партиите се најлошите кадри, сигурно има, како што во сите партии има луѓе квалитетни, сигурно има таму. Меѓутоа јас коментирам тоа дека зошто не се изборат некој млад, перспективен, креативен кадар, тој да преземе водечката улога во СДСМ, и зошто не му се дадат такви можности? Ако критичната маса е поголема на паметни, интелигентни луѓе, тие треба да се организират и да преземат партијата, да не остават и натаму Бранко Цравенковски да ги води во авантури. После ваквиот настап, тој практично се презентира во право светло. Во суштина, тој е Бранко Цравенковски. Тој е еден демагог, одличен оратор, но без ни суштина, без... Сега не сакам да се пуштам во квалификации. Важно е дека тој се покаже во правото светло и граѓаните, гледачите сами можат да проценат за каква личност треба. Доволно му дадавме простора да се задржиме сега на нашето интервју. Како го коментирате оној настан кој што ги наистина бранува светските њуз агенции, тоа е апстењето на Ратко Младич? Па, сосема е јасно дека неговото апсење е временски димензионирано, темпирано, тоа да се случи сега. Во услови кога Србија очекува да добие кандидатски статус за Европската унија, за влез во Европската унија, кога меѓународните влијателни центри очекуваа да биде уапсен Ратко Младич, и тоа се случи. Тоа е во интерес на Србија пред се, на сите граѓани, на државата во целина. И мислам дека Тадич напреден на потек од историско значење, без разлика дали внатре ќе го критикуваат, ќе протестира опозицијата или некои приврзаници на Ратко Младич. За секој случај, тој многу умешно
го направи тоа, тоа сега токму кога беше потребно, значи испорачувањето на Ратко Младиш на ХАК е во интерес за Србија и временски темпирано, димензионирано. Рековте временски темпирано, многу интересно што се случи после изречувањето на казните на Анте Готовина. Тука е многу интересно. Хрватите си го добија својот дел од вината, сега да рече малку и Србите пак. Дали тука исто така мислите на тоа?